Почитувани гледачи на телевизија Орби, спасени љубители на кошарката се воема спортска да сава младост, каде во овој момент започна преварот по 12-тото коло, третото сториот кукот, првата кошаркарска лига мажи. Се среќава домаќини од Перистер Спорт во бели и во темно сини екипата на Струмица. Има лична во напад. Топка за Перистер Спорт. Ова е прво коло од 2014 година. Првото се игра во недела, 16 февруари, во 18 часот. Спортска сала Младос, а вие наша програма се видите како снимка истата вечер, недела 16 февруари, околу 20:30, најверојатно. Прв напад за Перистер Спорт го води Никола Букасович. Со број 14 Милјан Радисављевич, едно од двете заседувања на Перистер Спорт. Ѓорѓијана Киевски. Ѓорѓијана Киевски. Но повторно ја прифати топката, втора шанса. Нов напад цел за Перистер Спорт. Судијанат превар Клинчаров Блашко, Мице Владко Кавадарци, Лазов Блаже Неготино. Делегат на Кошакарска федерација на Македонија Ангелов Тони од Кавадарци. Неуспешен обид за три. Тоа беше Милјан Радисављевич. Напад на Струмица. Ашанти Кук не погоди. Контра напад на Перистер Спорт, 3-2. Ѓорѓијана Киевски, оди сам. Топката излезе од кошот, но тука е Никола Букасович. Први поединат превар, први за Никола Букасович. Млад 22 годишен кошаркар, минатата сезона дојде родите на Перистер Спорт. Единствено од оние српски интернационалци кои игра во Перистер Спорт минатата сезона, а остана. Знаете за мене Александар Калањ, Младен Симеунович, Александар Штуранович и Сањин Балаш. Атрактивно Данијел Захаријевски. Убава акција, штета што перистерци не ја конуисаа со кош. Со број 14 Милјан Радисављевич. Овие денови дојде во екипата на Перистер Спорт како најново заседување од Бора Чача, како и кошаркарот со број 13, Косанович Никола. Топка од страна за Перистер Спорт. Играат петтиот од деветтиот на табелата во првата кошаркарска лига Струмица. Петта, Перистер Спорт, деветти на табелата. Нов обид за три. Втор неуспешен за Милјан Радисављевич. Играм позицијата 1 и 2. Голема борба под кошот. Марелја Александар, први поени за центарот на Струмица. Интернационалец од родовите на Струмица. Како и Арсич Немање и Ашанти Кук. 2:2. Ѓорѓијана Киевски. И натаму Ѓорѓијана Киевски. Преку рака бие за три и погодува Ѓорѓијана Киевски. Тоа е негов специјалитет. 5:2. Први поени за Ѓорѓијана Киевски и добро е прва тројка за него. Со број 14 капитенов Цветков Петре се сплетка за топката пред очите на судијата и тоа е топка за Перистер Спорт. Говорев за судиите и делегатот на записничката маса, записничар Николовска Сара, мерач на време Ристовски Ангелко, задолжена с 24 секунди младата Нина Атанасовска. Напад на Перистер Спорт, Данијел Захаријевски. Не погоди за два, капитенот на Перистер Спорт. Со капитенска талента по... Неуспешен обид на гостите од Струмица. Го замени со на позицијата капитен, легендарниот капитен на Перистер Спорт, Зоран Петковски. Тоа е Данијел Захаријевски, најискусен во оваа постава на Перистер Спорт. Лична грешка на Крајовски Јове, со број 12. Има две слободни фрлања за кошаркарите на Струмица. Джекич Бранислав, со број 24. Исто така интересувањето со редовите на Струмичани. Првото не го погоди. Останува 5-2. Джекич вториот пат прецизен, негов прв поен. 5:3. Никола Укасович. Остана во Битола, единствено оние српски интернационалци, тоа е разбирливо, бидејќи тоа е новиот битолски сет. Никола Укасович. Одличен кошаркар, уште подобар спортист, вистински джентлмен на теренот.
Miljenik Novitovska Republika, Nikola Vukasović. 5-3 napad za Strumica. Inako Ramkita, trećato kolo, prvi od međusoben duel na 25. oktober i natata godina u Salata Parku Strumica. Perister Sport doživa minimalen poraz sa Strumica, 6 pojeni razlika, 72-66. Ašanti Kuk. Džekić dobro se oslobodi, njegov tret pojen, izravnuvanje 5-5, beše 5-2. Egal. Nikola Vukasović. Odi na vles. Убави поени за Никола Вукасович во негов стил. Знае многу пати вака елегантно со влезови да постигнува поени. Млад кошаркар дојде во Перистер Спорт од Северитиум. Ефектно Александар Марелја. Забивање, негов четврт поен. 7-7. Никола Вукасович. Има лична грешка форирана Милјан Радисављевиќ. Спомена, едно од двете застубања Перистер Спорт дојде од Борат Чачак. Како и Косанович Никола, тоа се случи предходните денови. Топка од страна Никола Вукасович. Анакиевски Ѓорѓи. Трет обид за три, пак неуспешен Милјан Радисављевиќ. Контра на Струмица и се разбира сигурна реализација. Капитенот Цветков Петре, негови први поени. Првпат Струмица води 7-9. Перистер имаше 5-2. Данијел Захариевски има мека рака, први поени за капитенот. Потекнува Свети Николе, Данијел Захариевски. Една година паузираше да повторно се врати во Перистер Спорт. Нов напад, втора шанса за Струмица. Арсич Немања. Сепак тоа беше Джанер Осман. 9-11. Марелја Александар, него шести поен, најефикасен ке гостите. Крајовски Јове, Никола Вукасович. Бие за два. Шести поен на Никола Вукасович, изравнува со Марелја. Сега се игра кош за кош. 4 единици на семафорот, 11-11, за сега резултатски израмнет. Капитенот Цветков Петре, Джекич Бранислав. Ашанти Кук, неуспешен обид за 3. Топката е прифати Данијел Захариевски. Перистер има напад за повторно да дојде водство. Ѓорѓи Анакиевски. Од тешка позиција први поени за Милјан Радисављевиќ. Во дебито за екипата на Перистер Спорт, поранешниот играч на Борат Чачак од Српската прва лига. Перистер Спорт повторно води 13-11. Има лична грешка. Втора тимска за Перистер Спорт во оваа прва четвртина. И се реагира гостинскиот тренер Слободан Петровски, менува. Играта ќе напушти Марелја Александар. Од тешка позиција Джанер Осман, негови први поени. 13-13. Никола Вукасович комбинира со Данијел Захариевски. Ѓорѓи Анакиевски. Сега не погоди за три, останува на три поени, една тројка. Ашанти Кук. Струмица повторно води, 13-15. Лука Петровски, негови први поени. Радисављевиќ не погоди за три.
Topka za Pelister Sport, Đorđe Anakijevski. Ostanuva Pelister Sport vo napad. Сега менува и Благој Печалов. Во игра за прв пат Бојан Давков на местото на Милјан Радишављевиќ. А менува и Слободан Петровски. Ѓорѓе Анакијевски. 13-15. Ѓорѓе Анакијевски. Има мека рака, негов петти поен. 15-15. Пред малку поените на Струмица беа сепак на кошаркарот со број 11, Стојанов Зоран. Од тешка позиција Џекич Бранислав, негов петти поен. 6 има Марелја Александар. 6 кај Перистер Спорт Вукасовиќ Никола, 5 Ѓорѓе Анакијевски. 15-17. Данијел Захариевски, Никола Вукасовиќ. Ашанти Кук. Джане Росман, помалку и насила, има лична грешка. Трета тимска за Перистер Спорт во првата четвртина. Нова замена кај Перистер Спорт за прв пат во игра Петар Апцев, инаку роден е во Струмица, долго време живееше во Прилеп, камбек во екипата на Перистер Спорт. На местото на Крајовски Јове, Петар Апцев. Джане Росман на линијата на Сломани, до сега 2 поени. За сега останува на 2. Джанер Осман, негов трет поен. Нова замена во екипата на Струмица. Джекич ја напушта играта. Сори 15, српски националец Арсич Немања. Споменав, има неколку интернационалци од овите на Струмица. Джекич, Марелја, Арсич, Ашанти Кук, Ѓорѓе Анакијевски. Самиот си создаде позиција, но не успеа да погоди. Отворен шут за 3. Не успеа да погоди Джанер Осман. 15-18. Никола Вукасовиќ. Крај него е Ашанти Кук, кој прави лична грешка. Топка од страна за Перистер Спорт. Уште 14 секунди за овој напад. 15-18. Перистер имаше 5-2 на почетокот, да се сеќава. Анакијевски Ѓорѓи. Петар Апцев бие за 3. Со звукот на сирената не успеа да погоди. Лука Петровски не погоди за 3. Никола Вукасовиќ. Според судите имаше играње со нога од Никола Вукасовиќ. Топка за Струмица. И сега тајмаут кој побара клупата на Перистер Спорт тренер Благој Печалов. Видовам составите на двете екипи за Струмица. 4 Марелја Александар, 5 Джанер Осман, 25 Камберов Драган, 7 Петровски Лука, 9 Ашанти Кук, 10 Спасе Филип, 11 Стојанов Зоран, 21 Караманолев Коста, 24 Джекич Бранислав, 14 капитенот Светко Петре, 15 Арсич Немања. Тренер на екипата Петровски Слободан, помошник Драган Јанков. За Перистер Спорт, 4 Трајковски Ѓорѓи, черно на супер талентирана генација 96-97. Инаку има нешто во гените. Син на помошникот на Благој Печалов, Оливер Трајковски. Трајковски Ѓорѓи, кошаркар за кој работи времето. 5 Вукасовиќ Никола,
6 Aptev Petar, 7 Tarevski Nikola, 8 Kijevski Đorđi, 9 Davko Bojan, 10 Vasilkovski Kiril, 11 Nasovski Gorjan, 12 Krajovski Jove, 13 Kosanović Nikola, 14 Miljana Isaljević, spomenav, dvete najnovije zastupanja na Perise Sport, koji dođa pred nekoliko dana od ekipa Dana Bora Čačak od prvata Srpska Liga i sa ovdje 15 kapitenov Zahrijevski Daniel, trener ekipata Blagoj Pečalov, tehnički rekoleditelj, pomoćnik Olive Trajkovski, služben predstavnik Svetkovski Petar, lekarna ekipata Verevski Nikola. Produžen od prvod napad na Strumica, 15-18. Ašanti Kuk. Inako Strumica igraše na završenju od turnija Košarkarski od Kupna Makedonija 22. izdanje koje od 6. od 9. februari se održava u Ohrid, da i zabeležimo pojedinite prvi na Ašanti Kuk. Strumica igraše na završenju od turnija Final 8. 22. izdanje Košarkarski od Kupna Makedonija brzog i završenja prevarite u četvrt finale to naletana najgolemijot favorit i novijot staro svojevač na kupot MZT Aerodrom Skoplje i na 6. februari u Ohrid zagubi ubedljivo 75-100. Pota znajete MZT Skoplje gosvoji, kupot tripat jedno po drugo, sedma titula za metalcite u kupot na Makedonija, se ima samo jedna pomalku od najtrofejnijot Rabotnički, koji natamo je najtrofejnijot šampionato za 14 tituli. No poslednjite godini, u svakoj slučaj, u makedonska da klubska košarka minuvat po znakodna dominacija na MZT Aerodrom Skoplje. I ovo prvenstvo je odavio kupot. Na linijata stovoni Nikola Vukasović. Inako od tije kvalifikacije za završenje turnira od kupot na Makedonija, Perisa Sport, znajete, dva pati zagubi od Fen Industrije, tu kao Bitola, a potom je u Kavadarci. Vukasović Nikola, nego sedmi poen. Najefikasan na parketu. Dva pati precizan, osmi poen, 17-20. I to je kraj na prvata četvrtina. Po prviot period, Perister Sport Strumica, 17-20, plus 3 za gostite, će se javimo četvrtog vtoriot period. Očekujem da započne vtorata četvrtina na prevarot od 12. do kolo, treto vtorio od kluka od prvata košarkarska liga. Mažina Makedonija, prvo od 2014. godina. Po prvata četvrtina u sportska sala mladost Periste Sport Strumica, plus 3 za gostija, 17-20. Ovo je nadprve od 7. oko 200, može biti 300 ljubitelji na košarkata, se razbira simpatizeri vjerni na košarkarski klub Periste Sport. Sigravo nedelana, 16. februari, 18. časa. Nikola Vukasović. Četvrt obit za trojka i konečno pogodi za silovanje to Miljan Radisavljević. Njegova prva trojka, peti poen. Egal, 20-20. Peristin imaše plus 3, 5-2 ovo prvata četvrtina. No po toga povedao i gostite i ja držam minimalnata prednost do kraja na prvi od period. Arsić Nemanja. Prvi poen i za nego. Висината забележувате, голема предност на кошаркарите на Струмица. Но што е тука е Петар Апцев, убав лес и убави поени. Негови први. Четири двојки на семафорот, 22-22. Играт деветтиот против петтиот на табелата. Ашанти Кук, отворен шут за три. Успеа да погоди. Беше оставен сам. Него петти поен прва тројка, 22-25. Никола Вукасович, со 8 поени најефикасен ке Перисте Спорт и воопшто на паркетот. Петар Апцев, не успеа да погоди, но офанзивен скок на Милјан Радисављевиќ, нов напад за Перисте Спорт. Не погоди Данијел Захаријевски. Джане Росман. Сега грешат и кошекарите на Струмица. И затоа реагира нивниот тренер Слободан Петровски, врши замени. Слободан Петровски, познато кошаркарско име и презиме, како и тренерот на Перистер Благој Печалов, Слободан Петровски, понавеше одличен кошекар на многу екипи во нашата држава. Сега тренер на екипата на Струмица. Инаку роден Брешанец. Добро време стапуваше за Жито Вардар, кога тоа беше силна екипа во првата кошаркарска лига. Беше член на скопските екипи. Петар Апцев.
Miljan Radisavljević, već je njegov sedmi poen. 24-25. Cvetkov Petre. Ashanti Cook. Ima čekori, tako se beležava sudite. Sudi Kinčarov Blaško, Mice Vlatko Kavadarci, Lazo Blažene Gotino, delegat Angelov Tonio od Kavadarci. Na zapisnička Damasa, zapisniča Nikovska Sara, merečno vreme Ristovski Angelko, založena za 24 sekundi mladata Nina Atanasovska. Đorđana Kijevski. Faulirane. Prva timska lična greška na Strumica u vtoriot period, uopšto prva ova vtora četvrtina, na jedna od ekipite. 24-25. Играта ја напушта Арсич Немања. Се враќа во игра Марелја Александар. Има долга клупа на квалитетен избор на играчи Слободан Петровски, тренерот на Струмица. Затоа често менува. Одлична асистенција. Ѓорѓана Киевски, Никола Укасович, негов 10-ти поен. Перистер води 26-25. Има лична грешка од капитенот на Перистер Спорт, Данијел Захариевски, кој од таа улога го замени легендарниот долговишен капитен на Перистер Спорт, кој многу го заложи клубот, Зоран Петковски. Топка од страна на Струмица. Нешто повеќе од 7 минути од крајот на втората четвртина и се разбира од крајот на првото полувреме. Ашанти Кук. Има лична грешка. Паулина е Джекич Бранислав. Втора тимска лична грешка ова четвртина на Перистер Спорт. Менува Благој Печалов, од игра издегува Ѓорѓана Киевски, треба се внимава со него со бројот на личните грешки. Во игра Давков Бојан со број 9. Инаку Давков Бојан поникна во кошаркарскиот клуб Младост, во кој игра и многу од овие кошаркари на екипата на Перистер Спорт, кој сега се во првата екипа на Перистер Спорт. Джекич Бранислав. Него шести поен. Еве го и седмиот. Во кошаркарскиот клуб Младост поникна и центарот Крајовски Јове, која испоменува Мича. Како и Давко Бојан говорев за него. Две екипите се менуваат во Осло сега, плюс еден за Струмица. Спомена беше тесно во рамките меѓусим, првиот меѓусебен дуел нивни во третото коло на 25 октомври минатата година во Салата Парк, кога Перистер Спорт загуби минимално 66-72, само 6 поени разлика за Струмица. Ашанти Кук. Според судите има игра со нога од Давко Бојан, останува во напад екипата на Струмица. Се разбира клубата на Перистер Спорт и публиката не се сложува со оваа судиска одлука, но што е тука? Инаку е трета снимка која 2014 годината може да следите на нашата програма. Втора на стапите на кошаркарскиот клуб Перистер Спорт. Првата беше она на 25 јануари во куп над преварот квалификационен со екипата на Фен Индустрија, втората на 8 февруари, се извинувам, од над преварот кој се одвива на 7 февруари пријателски помеѓу ракометните клубови на Перистер и Охрид. Ова е трета снимка од 2014 година. Ашанти Кук. Голема борба под кошот. Петар Апцев ја прифати топката. Фаулиране Милјан Радисављевиќ. Реакција на тренерот Благој Печалов чинам исправна, бидејќи имаше очигледен прекршок врз еден од неговите кошаркари. Сега мала консултација на судиите за записничката маса, каде е делегатот Ангелов Тони.
Се уште трае овој мал прекин. Се разбија кој шакарскиот клуб Младост му изразува благодарност на Обшина Битола, дејќи пред неколку дена доби финансиска помош, финансиска инекција од Обшина Битола. Со тие финансиски средства беа ангажирани 20 српски националци, и тоа во последниот во четвртокот, во петокот, Косанович Николај, Милјана и Савјевич од Бора Чачак, иако времето беше прекратко за Перистер Спорт да добие уште некое засилување за продолжението на првенството. Но сепак, шахарски клуб Перистер Спорт споменав, и тренерот Благој Печалов му се благодарува за оваа финансиска помош на Обшина Битола. Петар Апце, убави поени за него. Негов четврт поен. Перистер Спорт повторно води 28-27. За сега игра израмнет резултатски со Струмица, кој имаше улогата на фаворит на овој хартија. На фаворит на хартија на овој надпревар, се извинува. Никола Вукасович играше со нога. Вукасович од 10 поени најефикасен на преваро. 7 има Милјана Исављевич, 5 Ѓорѓијана Киевски, 4 Апцев Петар, 2 Захаријевски Данијел. Марелј Александар, негов 8 поен. 7 има Джекич Бранислав, 5 Шанти Кук. 28-29. Никола Вукасович. Оди на внес. Асистенција за Данијел Захаријевски. Асистенција Никола Вукасович, Данијел Захаријевски, четврт поен на капитенот. 30-29. Чинам дека пред малку имаше и чекори од Ашанти Кук, тоа не го видоа судите. На линијата на Словони Джекич Бранислав. До сега 7 поени. 3 од линијата на пенали. 4 од игра. Негов 8 поен. Егал 30-30. Деветти поен на Джекич. Најефикасен кај Струмица. Осу има Марелј Александар. 30-31. Перистер Спорт веќе има 4 лични грешки во ова втора четвртина, го исполни бонусот, гостите има 3. Секоја седна лична грешка на Перистер Спорт до крајот на ова четвртина ќе значи слободни фрлања. Знаете пропозициите, Никола Вукасович, според судите нема прекршок, затоа реакција од публиката. Ашанти Куп, блокада на Данијел Захаријевски. Никола Вукасович. Сега како помалку и не е да ги фати кошаркарите на Перистер Спорт, бидејќи премалку чинам, имаше очигледна лична грешка врз Никола Вукасович која не ја видоа судиите. Не би сакал да звучам субјективно, тоа ретко го правам, но премалку беше очигледно дека беше фаулиран Никола Вукасович, затоа реакција од клубата на Перистер Спорт, тренер Благој Печалов и од објективната битолска публика. 30-31. Уште 14 секунди за овој напад на Перистер Спорт. На Киевски Ѓорѓи. За сега 5.